Здраво, дорогие ученички и ученицы! Hallo, liebe Schülerinnen und Schüler! Я сам Гордана, и я буду ваша одиночная наставничка по германский язык. Пред да започнем, сакам да знаете, дека на денешния час ке се запознаем со изразите кои што ги користиме при поздравување, односно разделба, потоа личните заменки во еднина и на крајот глаголите зајн и хајса. Па да започнеме. Првата тема со која што ќе се занимаваме се поздравите, бегрусунген und апшит, поздравување и збогување. Ќе започнеме со бегрусунг, односно поздравување. Ќе можете да забележите сега, а и во понатамошниот тек на презентацијата, дека сите букви кои што се читаат различно од оно што се пишуваат, се обележани со различна боја и под нив опишува нивниот изговор. Како што можете да забележите, имаме 5 поздрави и ќе започнеме со оној кој што го користиме во текот на целиот ден, тоа е поздравот Hallo, кој што на македонски јазик значи здраво. Потоа следува поздравот Guten Morgen, кој што на македонски значи добро утро. Guten Tag, добар ден. Guten Abend, добра вечер. И Guten Nacht, добра ноќ. Важно правило на кое што треба секогаш да размислуваме е дека именките во германскиот јазик се пишуваат секогаш со голема почетна буква. Во претходните поздрави тоа беа именките Morgen, Tag, Abend и Nacht. Следува следните изрази за разделба, односно Abschied. Тука ќе забележиме. Три. Првиот кој што исто така го користиме секое време од денот. Чус. Чао. Auf Wiedersehen. До видување. Auf Wiederhören. До слушање. Исто така едно мало правило е дека кога ќе сретнеме буквата Х во средината на зборот, не се чита. Сега ќе се позанимаваме со една вежба, а тоа е да го откриеме поздравот според дадената слика. Така е. Guten Tag. Кој поздрав одговара на оваа слика? Gute Nacht. И на последната слика? Guten Abend. Како и во сите јазици, така и во германскиот јазик, постојат лични заменки. На овој час ќе се запознаеме само со личните заменки за еднина. Па, ајде да започнеме. Ich, јас. Ту, ти. Еа, тој. Зи, та, ес, тоа. И ги повторам уште еднаш. Иш, јас. Ду, ти. Еа, тој. Зи, та. Ес, тоа. Столбот во германскиот јазик е глаголот зај. Овој глагол ни е потребен од почетокот, па се до понатамошното изучување на германскиот јазик. Ке го прегледаме во сите форми, меѓутоа најважни за нас во моментов се формите за прво и второ лице еднина. Глаголот sein одговара на англискиот глагол to be, кој што на македонски значи да се биде. И ги прочитам сите форми, но ќе повторам уште еднаш. За нас
Най-важни са формите за първо и второ лице имена. Ich bin. Яс сум. Ду бист. Ти си. Ист. Той е. Зи бист. Та е. Ес ист. Тоа е. Wir sind, wir sind, ihr seid, wir sind, sie sind, ihr se. Запомнете ги формите за първо и второ лице имена. Ich bin, я сум, du bist, ти си. А сега? Ich bin, du bist, ist, sie ist, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind, ich bin, du bist, ist, sie ist, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind. Слушнахме една песна, во која што исто така се повторуваат формите на глагола цај. А сега продолжуваме понатака. И тоа се начините на одговарање на прашањето «Веа песто?», односно «Кој си ти?». Постојат два начини на одговарање, и тоа со целосен одговор или «Ich bin Gordana», «Јас сум Гордана», или само со конкретен одговор, Гордана. Секој глагол се состои од два дела. И тоа, основа и наставка на тој глагол. Важните карактеристики на глаголите е дека секогаш при секој глагол наставката е N. Наставката на глаголот се одстранува кога глаголот се менува по лица, бидејќи за секоја лица има посебна, односно специфична наставка. Глаголот хајсен значи се вика, како што видовме и предходно, основата е хајс, а наставката е ен. Етнина на германски се вика сингулар и се крати со буквите S и G. Типична наставка за прво лице еднина кај сите глаголи е наставката E, која што се додава директно на основата на глаголот. Ако кажавме дека основата на глаголот heißen е heiß, кога ќе додадеме E, добиваме форма за прво лице еднина, односно ich heiße, или на македонски, јас се викам. Те повторам уште еднаш. Ich heiße, јас се викам. Типичната наставка за второ лице еднина кај сите глаголи е сата. Во случајот кај глаголот heißen се додава бидејќи само та, бидејќи основата на глаголот секако завршува на SZ. И формата ќе гласи Du heißt. Ти се викаш. Du heißt. Ти се викаш. И на крајот од овој час ќе добиеме една активност која што ќе сработиме откако ќе го изгледаме ово видео. А таа гласи да се обидете устно да се представите себе си со помош на глаголите sein и heißen, а откако ќе го сторите тоа, речениците да ги напишете во вашите тетрадки по германски јазик. Драги ученици, ви благодарам за вниманието. Се надевам дека овој час по германски јазик ви се допадна. Ако е така,
продолжите да ги следите часовите по германски език. А до тогаш, чус! Чао!